Me prashuar și pe căș pac, ca de city. Ti so coeli che prendo chi ai assunta da ti si ta ta malata ta malata. Кадес мене е новиот летен хит на Викторија Лоба и раперот Тајзи. Песната е во поп-модерен стил, комплетно напишана и продуцирана од композиторот Роберт Билбилов. Откако се промовираше баладата «Херој», сакав да подарам на љубителите на македонската музика модерен летен хит, кој ќе биде за сечие уво, певлив и да те натера во секој момент да танцуваш. Идејата да биде во дует со артистот Тајзи одлично се вклопи за кул музичко дело, кое набргу ќе се најде на мојот нов албум, изјави Викторија Лоба. Видеозаписот е сниман во студиото на ProLight, режиран, снимен и едитиран од Данијел Јовески. Снимањето на спотот помина во одлична атмосфера, спојна работа и забава, креативни во секој момент. Сега веќе се концентрирам на последните подготовки од мојот албум, кој ќе биде полн со многу емоции, љубов и труд, вложен лично од моја страна и соработниците, кои максимумот го извлека од мене, додаде Лоба. Албумот се очекува да излезе на македонскиот пазар ова лето, а дел од песните ќе бидат преработени на руски и англиски јазик со цел да се промовираат низ Европа.